Здраво, јас сум Соколов Никола, работам фриленс веќе многу години и се така имам и своја стартап компанија. Ќе водам програмата за Android и iOS, тука ќе ги поставиме темелите на нешто што е денеска најинтересно, највозбудливо, најкористено, има највише можности нели, за работа и напредување. Ќе имате можност да научите да правите Android и iOS апликации. Па ве повикувам кога можете, кога сакате, само пратите мејл на Newmans, ќе се најдеме на кафе да објасниме нешто повеќе за предметот и тоа што ви интересира.